Во саботата во Кочани се одржа семинар во реално акидо и државен натпревар во Айки Демо, кој се реализираше во рамките на одбележувањето 10 години јубилеј на клубот за реално акидо и кардио фитнес Нико од Кочани. На натпреварот учествуваа стотина учесници од Македонија и регионот, а демонстратори беа познати мајстори во реално акидо од државата и странство. Во далечната 2013 година стартувавме некаде овој период со првите тренинзи, со голема поддршка од Айкидо Федерација на Македонија и на Агенција за млади спорт, и стигнавме до ова ниво каде што сме. Ги посетуваме сите можни надпревари во цела Европа, сите можни семинари и секаде сме препознатливи како еден од најуспешните клубови во Европа. Од 2013 година до денес во нашиот клуб имат се зачленети и поминато над 800 членови, како мали деца, така и возрастни, збориме за реални акидо и за кардиофитнес. Во моментот броиме околу 130 активни членови, а денес имаме гости од цел Балкан. Имаме од Србија, Бугарија, Грција и секако сите клубови од Македонија. Во саботата покрај семинарот се одржа и државниот надпревар. Во Кочани се спроведе и полагање на појаси за надпреварувачи. Денес сме во Кочани, мислам по еден пријатен повод, посебно пријатен за екзистенцијата на реалните екидо во Република Македонија. Поточно славиме 10 години од постојањето на клубот Нико, кој што за 10 години прерасна во огромен клуб и сметам тоа е на задоволство на цела наша федерација. Покрај што ќе имаме семинар кој што ќе трае негде сат и половина, ќе одржиме полагање за појаси и потоа имаме надпревари во дисциплината Айкидо. Клубот за реално акидо Нико и кардио фитнес Нико одржуваат тренинзи за сите категории и млади и возрастни, а поради големиот интерес отворена е секција во салата на основното училиште Малина Попиванова.